Денес, една и пол година подоцна, градот е со блокирана сметка и е пред банкрот. Во Скопје со месеци се случува хаос со јавниот превоз, а сообраќајот е колабриран, особено по затварање на мостот Беласица. Проблем што мнозинството од ВМРО-ДПМН и Арсовска целосно го игнорираат. Над 100 милиони евра народни пари потрошија ВМРО-ДПМН и Арсовска, не се реализираше ниту еден капитален проект, а градот и јавните предпријатија тонат во долгови.